вчера беше екстрадиран председателот на Советот, доцна вечерта. Значи, може да ни кажете ваш став околу целата процедура и сметате дека ќе се брани од слово? Вчера председавачот на општината, на Советот на општината Центар, господин Чипович, требаше да биде доведен во Македонија во 12 часот. Меѓутоа, очигледно беше донесена одлука да биде тој спроведен во доснежните часови, значи едно тајно спроведување, далеко од очите на јавноста, што само по себе кажува многу. Она што сега го дознав и што сакам да ви го соопштам, разговарав со супругата на Шипович, ова информација од адвокатот негов, е дека до овој момент истражниот судија упорно избегнува да го сослуша господинот Шипович, што е спротивно на законот, што само по себе кажува дека повторно се оди на некакво одложување. Меѓутоа, да бидеме оптимисти, да гледаме понатаму, добра вест е што е Шипович таму каде што самиот сакаше да биде, и на местото кое што беше и негова финална дестинација, добро што е Шипович во Македонија. За крај, мене ми преостано како граналченик на Обштинен Центар да ги повикам институциите во државата, предводени од ВМРО да помане. Прво да овозможат бранење на Шипович од слобода, не само затоа што се исполнети сите законски услови за тоа, туку и затоа што, гледајќи се разбира тоа стана што ја представувам, ќе се овозможи деблокирање на работата на Советот на Обштинен Центар, а со тоа и функционирањето на целата Обштинен Центар. Се надвам дека тоа ќе се случи. Во спротивно, навистина, ќе влеземе во некои сценарија кои што никој не ги посакува. Очекувате ли ослободителна пресуда во однос на случај? Јас неколку пат изјавував дека не сакам да се мешам, ниту имам право да се мешам во они елементи кои што ја третират проблематиката на машино промет. Зборувам за овој друг сегмент, знам дека се исполнети сите услови, како што кажав, да господин Шипович се брани од слобода, а со тоа ќе се покаже вистинската волја, кој има таква намера, да навистина се деблокира нашата работа. Бидејќи оно што досега го видов, откако е приведен господин Шипович, имаме блокирање на работата во општината, а ние добивме и јас како граничник, и господин Шипович, и Советот, мнозинството добивме јасно изразена доверба од граѓаните на општинскиот центар.